dat wordt een afhandel. Je ziet dat een groene blikje blanke Данным другим фейером главный голосовал, а чем инициатор голосования в прочном организации. Это такая инициатива, как 23 октября, именно Дамиан Груев е първи от темелювачки за лашката и революционна мрежа. Първи започнува съставанието на македонските организации. В своята революционна вългота се стигнува като един от най-достъпните македонски революционери, с случай на революция и тук е по тапко на тапко на Тъмна и волята на революционна на Македония. По своята революционна вългота, по света на македонската революционна на освободително движение, Дамиан Груев е главен стремелувач на революционната мрежа и той го е главен преходник на битовския революционен опит, където революционната стихия съвсем най-голем замок. Именно той е основа, че революционната мрежа на съдба да руси това свой основни революционни опит. В битовски революционен опит е и в сите останати революционни опит. Дамиан Груев в 1990 година това паѓа во затвор за време на Бухата Гревата Азаре, а на тречността на затвора го предвори Битовската революционна наука, заедно прекусувате едно недоверни за свои луги от Битовчанато Георги Бузбишко, кои што представувал едно недоверни ливите свои революционери на Дамиан Груев, кои што Дамиан Груев заменува како достоверен и цялостно преда на Македонска мисия по битно дело. После му Дамиан Груев се издигнува како е символ на македонскиот непогод за време на Смилянскиот конгрес, каде што со својот голем авторитет ја дава постената, го дава постениот свој збор за требање на восстанијето и ја изкажува по тапка Барова, од Оружје се играа по Кузе Бушка, со кој се знува да се знаме на македонскиот непогод, а во вјерот на Лендарското восстание зема активно учество, кој е предводник на восстаничкиот штаб на Битовско революционерно, заедно с това настъпно Занчев на Борис Араб, и во вјерот на Лендарското восстание постана постатува на се на македонскиот македонскиот Thank you.
прогимназија со одличен успех. Во учебната 1886-та, 87-ма година, се запишал во Солунската екзархијска гимназија Свети Кирил и Методи, која била истински расадник на револуционерски идеи. Низ клупите на оваа гимназија минале голем број на македонски револуционери, како Ѓорче Петров, Пере Тошев, Дамјан Груев, Петар Попарсов, Гоце Делчев, Борис Сарафов и други. Во такви услови, Даме се запишал во петти клас. Во гимназијата Даме се запознал со Петар Попарсов, кој бил сведок на училишниот бунт од учебната 1883-84 година. Двајцата набрго формирале училишен кружок, кој се занимавал со разни прашања од минатото, но и од современоста. Општата состојба во Македонија. Активноста на овој кружок особено се почувствувала во учебната 1887-88 година, кога дошло до нов училишен бунт. Тие го организирале бунтот затоа што не можеле да работат на бугарски јазик, туку сакале да им се предава на нивниот домашен македонски диалект. Директорот Никола Начов донел одлука за исклучување на 8 ученици, намалување на поведението, одземање на стипендиите и забрана за излегување од пансионот. Меѓу исклучените биле Даме и Петар Попарсов, кои ја имале предводничката улога во овие исклучувања. Исклучувањата во Солунската екзархијска гимназија биле следени од страна на српскиот конзул, кој со посредство на Темел Поповов стапил во контакт со исклучените ученици и им ветил дека со негова помош ќе можат да го продолжат образованието во Србија. Даме со 9 на 21 септември 1888 година пристигнал во Белград. Но целта на српските институции била македонските ученици да се школуваат во Србија, а потоа да се вратат во Македонија, каде требало да работат во интерес на српската идеја. Откако Даме ја осуетил српската идеја, по разговор со Петар Попарсов истакнал: «На волкот в устата му влеговме, Петре, ама да видиме што ќе излезе од сето тоа». Татко ми јарно велеше: «Србинот едно дава, потоа две сака. Има нешто нечисто во таа работа». Незадоволството комбинирало со немири во училишниот пансион, а на чело ново истапување застанале Петар Попарсов, Никола Наумов, Христо Копев. Поради таквото нивно држење, тие биле избркани од пансионот на Друштвото Света Сава, а не им било дозволено да го продолжат образованието во Белград и затоа ја напуштиле Србија. Исклучувањето на овие ученици набрго ја искористил бугарскиот дипломатски представник Димитар Минчевич. Тој започнал преговори со македонските ученици за нивно префрлање во Бугарија. Ние го напуштаме школувањето во Белград и дојдовме во Софија, оти ни беше ветено од бугарски дипломатски агент во Белград, господин Минчович, дека имаме полна слобода за здружување на македонците. Во Софија Даме се запишал историја при Софискиот универзитет Свети Климент Охридски, но набрзо бил уапсен и продерен во Бугарија во врска со убиството на бугарскиот министер Билчев. Со враќањето на Даме во Македонија доаѓа до крај на патувањето на релација Солун-Белград Софија. Даме и неговите сопатници на ова патување созреале и разбрале дека ослободувањето на Македонија лежи во самите македонци. Во април 1891 година Даме заедно со Никола Наумов ја минал границата и се вратил во Македонија. По враќањето се населил во Битола. Во почетокот на јули 1891 година Даме, док за архивската општина во Битола, поднел барање за негово назначување за учител, а под влијание на Обштинската комисија Козма Пречистанки го назначил Даме за учител во Смилево. Следната година учителствувал во Прилеп, а во месец јуни го напуштил Прилеп и се нашел во Солун, каде што се вработил како коректор во печатницата Коне Самарджиев во Солун. Даме најшел на повеќемина со истомисленици кои ги делили неговите идеали. Даме се отворил и разговарале за политичката положба на нашиот народ. Даме на оваа средба се обрзал за да пронајде други лица за идејата. На 21 октомври, односно 2 ноември во нов стил, 1893 година, покрај Солунскиот брег, се сретнале Даме, Иван Хаджи Николов, Антон Димитров и тие разговарале за ослободување на Македонија. А паднал предлогот тие тројца да формираат револуционерна организација. Николов понудил во основањето кој чувствуваат и Петар Попарсов. Амнестијата и враќањето на Даме во Македонија допринело дека ќе се разјави надеж дека може да се изпитува во атентатот кој англиста го се заминала за Солун. Средбата се одржа на Велики петок. За оваа средба Даме во своите спомени вели: «Војде делче во Солун,
направивме приговори. Главно наоѓаше дека Серскиот Санџак е наполно лишен од оружје. Ние го утешивме со ветување дека ќе го достави потребното. Вече се успокои. Посредствата Дами го напусти Солун за да учествува во работата на окружниот конгрес и да го извести за карактерот и начинот на водење на останието. По крајот на април 1900... ...како постол инициаторот за основањето на македонската революционерна организација Дамјан Груев, кој што заслужно го носи епитетот татко на ВМРО. Денес каде се обравме да помадаме почит на Дамјан Груев, ние Македонското патриотско здружение Тодор Александров, почитувачите на ликот и делото на Дамјан Груев. Бидејќи Дамјан Груев представува еден од главните корифеи, главните идолози, креатори на идеолошката матриса на трешната македонска револуционерна организација, кој што го поведе револуционерниот дух на борбена Македонија и ја поведе револуционерната стихија во борбата за слобода или смрт. Дамјан Груев представува главниот предводник на внатрешната македонска револуционерна организација на 13-ти дима војна политичка машинерија на македонецот низ вековите подробство. Во својата револуционерна голгота посветена на македонското револуционерно ослободително движење, Дамјан Груев ќе остане запаметен како безкомпромисен борец за слободата на Македонија, преко првата автономија на Македонија, да создава и независна македонска држава. Меѓутоа, Дамјан Груев ќе биде главен поборник против соседните пропаганди, српската, на грчката, бугарската и против политички личини. Во својата револуционерна борба, Дамјан Груев остава неспишливи краји на македонското револуционерно движење. Тој заедно со Циско Татарчев, се главните инцијатори во Солун, ќе покинуван инициатива за формирање на македонската револуционерна организација на 23 октомври 1993 година и ја шират револуционерната мрежа.